Грчкиот претседател Прокопис Павлопулос испрати нова порака. Сѐ додека земјава го користи името Македонија, нема да стане дел од Европската Унија. Говорејќи за грчката надворешна политика на Академијата за одбрана во Грција, Павлопулос потенцираше дека македонскиот став да се користи само името Македонија претставува провокација и фалсификување на историјата. Јасно е дека сѐ додека инсистира да го користи името, што освен што е навредливо фалсификување на историјата и шири иредентизам, нема да има европска перспектива. Европското право ги исклучува кандидатите држави кои на било каков начин го оспоруваат статусот кво на границите на државите членки на Европската Унија. Шефот на грчката држава е познат по острата реторика против употребата на уставното име на земјава. Пред околу два месеци, во рок од десетина дена, Павлопулос испрати три остри провокативни пораки на сметка на Македонија. Порача дека ќе го брани грчкиот идентитет на Македонија и дека никој нема право да бара работи што не му припаѓаат. Дел од реториката беше и дека Македонија била, е и ќе остане грчка и со иредентистички барања нема да се приклучи кон Европската Унија, затоа што тие ги кршеле европските закони. Министерот за надворешни работи на Грција пак Никос Кодзиас неодамна во интервју за Атинската новинска агенција истакна дека Грција има неколку предлози за името и чека одговор од македонска страна. И повторно ја обвини македонската страна за иредентизам и крадење на историјата. Кодзиас потенцира дека решението за името е предуслов за влезот на земјава во ЕУ и НАТО.